Никола Груевски никогаш повеќе нема да биде премиер. Се докажа. Се докаже дека Груевски го нема потребното мнозинство за да формира влада. ВМРО-ДПМН синоќа на полнок и официјално ја изгуби можноста за формирање на влада. Почитувани граѓани, Македонија нема време за губење. Демократските процеси се почнати, така одлучија над 612.000 граѓани од сите етнички заедници и Македонија мора да оди напред. Очекувам Ѓорги Иванов да ми го додели мандатот за формирање на нова влада на Република Македонија. Сите поинакви опции ќе значат кршење на уставот и злоупотреба на функцијата. За целата домашна и меѓународна јавност е јасно веќе 50 дена од денот на изборите. Граѓаните избраа промени. Оттука неопходно е да се формира влада што ќе одразува мнозинската волја на сите граѓани. На Република Македонија ѝ е потребна влада што ќе ги обедини граѓаните наместо да ги дели. Потребна ѝ е стабилна и одговорна влада, која што ќе го подобри квалитетот на животот на сите луѓе во државата и ќе води реални политики. И влада која што ќе ги обезбеди стратешките интереси на граѓаните и на Македонија, а тоа се придвижување кон евроатлантските интеграции. Ние сме подготвени и целосно посветени на формирање влада која што ќе ги спроведе реформите предвидени од договорот од Пржино и итните реформски приоритети констатирани во извештаите на Прибе и на Европската комисија. Тоа ќе обезбеди владеење на правото и поставеност на институциите исклучиво во служба на граѓаните. Таа влада ќе гарантира дека сите граѓани без разлика на етничка или политичка припадност, ќе имаат еднакви права и обврски пред законот и институциите. На изборите во Македонија победи концептот на заедништво и новата влада ќе ја гради Македонија во таа насока, во едно општество за сите граѓани. Тоа го ветивме на граѓаните, живот во Македонија и Македонија за сите. И тоа имаме обврска, можеме, знаеме и сакаме да го направиме. Република Македонија е созреана за нови, совесни и реални политики и нов начин на водење на државата исклучиво во интерес на своите граѓани. Благодарам. Повелете прашање. Фуркан Салиот, ТВ-27. Амендонниче Каорд Кова че пас Незе ДВМН фонд të shprej të tregoni se cili është qëndrimi juaj rrëth platformës shqiptare. Ako nema të prevedu vaqke, kebi prevedam. Muhumet, pomogni mi. Rekov vë edhe navrat i te kako imame suštinski i suštestven stav i po platformata në albanskite partiji, potpishena zat koje što stojat site, veruam deka i dëpa, стои позади ваквата платформа, но истовремено и за предусловите на ДУИ. Јас се надевам дека ќе го добиеме мандатот за да веднаш ги соопштиме тие наши ставови, но, впрочем, тоа и може да го насетите. Ние се залагавме за едно општество за сите. Нашиот став е граѓанинот во центарот на вниманието на едната влада. Од тука, целосно сме позитивни код овие аспекти и доколку мандатот биде час поскоро даден во наши раце, верувам дека веднаш ќе ги отвориме на транспарентен и јасен начин за да бидат јасни и недвосмислени за сите граѓани на Република Македонија. Повелете? Што ќе прави СДСМ ако Иванов не ви го додели на вас мандатот? Какви се вашите идни чекори? Знаете дека секогаш постои решение. Не треба да губиме ниту ден повеќе. Македонија промените ги очекува, тие ќе се случат во нашата земја. И јас навистина апелирам господинот Иванов час поскоро да го додели мандатот. Само тоа е уставно и само тоа е очекувано. Постојат алтернативни решенија, не би сакал да ги коментирам, заради тоа што секогаш има одговор на нешто кое што е непринципиелно, не дај Боже незаконски и неуставно, постои решенија.
се изнаитрија веќе граѓаните видоа се. Секој што се обиде во минатото да го крши уставот, да прави незаконски чекори, нешто што е надвор од нормала, веднаш има контрареакција и повторно се враќаат процесите во нормала. Ве молам микрофонот само заради... Се извинувам, може едно прашање во меѓувреме. Дали уште од синоќа е договорено со ДУИ? ДУИ разговараше, колку што знам, за предлозите од мандаторот Никола Груевски и ВМРО ДПМН. Не, дали вие тие... СДСМ сте разговарале со представници на ДУИ синоќа? Не, синоќа ние немавме разговори, ние имавме... Јас имав средба со господинот Ахмети, имавме комуникација предходните денови. Секако имаше една средба со подпредседателите на ДУИ, за кој што разговаравме. Таа работа, ако одлучат тие да ја соопштат, тие треба да ја соопштат, заради тоа што тоа беше во време кога мандат во своји раци имаше ВМРО ДПМН и Никола Груевски. Ако го добиеме нашиот мандатот ние, ќе ја соопштиме сите ставови кои што се поврзани токму со нас. Ако прашањето е конкретно дали синоќа течеле разговори меѓу нас и ДУИ, не. Имате ли вие обезбедено мнозинство во парламентот? Еве вака, сето тоа е нешто од следните чекори кои што следуваат во Република Македонија. Член 90 од Уставот вели Ѓорги Иванов е должен во рок од 10 дена од конституирањето на парламентот да го додели мандатот на партија или партии кои што ќе обезбедат мнозинство во парламентот. Се работи за мнозинство за формирање влада. Минимум 61 пратеник. Тој одлучи да не чека некој да му демонстрира мнозинство и се пушти да го даде мандатот на партијата со најмногу мандати. Еве, партијата со најмногу мандати или коалицијата предводена од ВМРО ДПМН со најмногу мандати не успеа да формира влада. Логично е мандатот да биде даден на втората по мандати партија во парламентот, а тоа е коалицијата предводена од СДСМ. Согласно тоа, мандатите и мнозинството како и платформата за влада, се обезбедуваат по пат на преговори и разговори. Ние досега немавме можност тоа да го обезбедиме. Јас верувам, не верувам, убеден сум дека ќе го формираме мнозинството парламентарно и дека ќе ја формираме идната влада. Повелете други прашања? Од позади, пара ја некој? Ви благодарам на сите.